И покрай тоа што не сме во пристапниот процес, нашата подготвеност е значителна. И во таа смисла, со оглед на кризите, предизвиците со кои се соочува и Европската Унија, нема многу можности за успешна приказна. И во таа смисла, особено што самата председателка на Европската комисија, фон дер Лејен, за зеленото светло од март, кажа дека е историски исчекор, историска одлука. Нашата, за разлика од таа на Албанија, одлука беше неусловена, безусловна. Ќе биде многу лошо за кредибилитетот на Европската Унија во регионот, ако една безусловна одлука не се спроведе преку одржување на првата меѓувладина конференција. Пак ли е борба? Значи, Европа има голем влог, македонскиот влог е исто така огромен, многу време изгубивме, направивме пробив, ги разрешивме проблемите со соседите и сакаме да почнеме да добиеме оваа алатка, да ја донесеме Европа дома.